Во услови кога граѓанските организации се почесто се соочуваат со сложени финансиски и административни предизвици, потребата од системска едукација станува клучна. Акредитираната Академија за финансиско и административно управување кај граѓанските организации, која ја реализира Центарот за истражување и креирање политики, нуди практични знаења, размена на искуства и зајакнување на капацитетите на организациите низ целата земја. Академијата останува активна и по завршување на проектот Smart Balkans токму заради потребата на граѓанскиот сектор за јакнење на знаењата. Smart Balkans финансиската академија за непрофитни организации е оставштина на проектот Smart Balkans, кој што е формиран и спроведен со помош на норвешката помош. Во Македонија, Албанија, Косово, Босна и Херцеговина, Црна Гора и Србија, Центарот за истражување и креирање политики ја акредитираше Smart Balkans финансиската академија во Македонија и во Србија и ја спроведе со 20 учесници во секоја од овие земји. Мислам дека е како оставштина на проектот ќе продолжи да се спроведува и во следните години заради потребата да се зајакнат капацитетите за финансиско, административно и проектно управување кај непрофитните организации, што на некој начин ќе допринесе и до подобар апсорбционен капацитет на земјата за европските фондови кои што не се достапни. И на тој начин може и да се подобрат реформските процеси, имплементацијата на истите. Ристеска потенцира дека Академијата е соодветна форма за едукација како за помалите организации кои имаат потреба од градење на стручен капацитет, така и за стручниот кадар од поголемите организации како можност да си ги сертифицираат знаењата и вештините кои ги поседуваат. Крајната цел пак е зголемување на капацитетот на невладиниот сектор да обезбеди што поголеми средства за реализација на проекти. Smart Balkans програмата, во која што опфативме во Македонија и во Србија околу 150 грантисти, соработувавме со 150 невладени организации, непрофитни организации и свативме дека секој еден од нив има потреба од едно систематизирано познавање на трите теми кои што се опфатени со оваа академија, тоа се административното работење, проектното управување и финансиското управување. Во непрофитниот сектор има познавања, но тие познавања се некако расфрлани низ организациите, тие не се системски поврзани кај индивидуите кои што работат, заради тоа што самите индивидуи работат на различни задачи во рамките на организацијата и поради недостатокот на или тимско работење или на познавање и специјализација од различните аспекти кои што се потребни за едно успешно управување на невладинијата организација, тоа се и административното работење, и финансиското работење, и проектното управување, потребно беше да се поврзат истите и да се надоградат. Затоа ја направивме Smart Balkans финансиската академија. Ваков тип на едукација, специјализирана за граѓански организации, досега не постоела, но незината уникатност е во тоа што е акредитирана од Центарот за едукација на возрастни и учесниците ги сертифицираат своите знаења. Уште поважно, обучениот кадар ја јакне и довербата во граѓанскиот сектор, кој се соочува со бројни предизвици. Академијата продолжува, така да ние наскоро ќе објавиме нов конкурс за нови учесници на академијата. Самите учесници во првата генерација беа многу задоволни од самата програма и начинот на спроведување на академијата, но исто така ни дадоа препораки за како да ја спроведеме и новата фаза. А така, во 2026 година ќе објавиме еден конкурс, но за 3 групи, и ќе спроведеме програма која што е адаптирана за потребите на представниците на непрофитните организации кои што се на почетно ниво на развој, на средно ниво на развој и за развиени организации. Оно што ја прави академијата особено значајна се конкретните резултати што ги носи за оние кои директно учествуваат во неа и каква вредност има ова искуство за вклучените организации.
Мојата желба за напредување во развојот и знаењето во финансиското управување, раководењето со финансиските извештаи, точноста во подготовка на финансиските извештаи, правилно административно работење, се изворот на мојата мотивација да бидам дел од оваа академија, бидејќи самата програма, кога ја видов и кога ја добив, ги содржаше сите овие елементи. Тоа се модулите кои што ги понуди оваа програма за изучување на Академијата за финансиско работење. Значи, начинот на кој што ние работиме во организациите, конкретно и во организацијата во која што јас работам, секогаш побарува да бидеме флексибилни, да се надополнуваме во знаењето, да имаме фокус на секторот, да ги ажурираме нашите вештини и пред се на крај да знаеме практична примена на сета оваа целина, да инволвираме за постигнување на финансиските цели во организациите, не само каде што сум вработена, можам да кажам и примери каде што сум ангажирана, значи во целост во граѓанскиот сектор. Оваа академија ми беше мило што во моето 18 годишно работење за прв пат нуди ваква програма на национално ниво. До сега сме имале понуда од други кои што нудат подготовка во изработка на концепт ноти на проекти, подготовка во реализација на проектни активности, меѓутоа оваа програма за прв пат ни помага да го подобриме и совладаме на некој од нас досегашното знаење, на некој идно знаење да им даде како да раководат со проектите, пред се како да раководат со финансиите и финансиското работење во организациите. Академијата не е само стратешка иницијатива, туку и практичен процес на учење воден од искусни обучувачи. Емилија Бомбаровска го опфати сегментот за финансиско управување кој се смета за најслаба точка во граѓанскиот сектор. Да, токму така, затоа што тука треба да бидат најпрецизни. Меѓутоа, кога станува збор за финансии, финансиско известување, мора сето да биде точно, прецизно, како што бараат и самите донатори. И токму заради тоа, треба секој што го работи тоа како финансии да го има во предвид, прво да биде и самиот совесен, а потоа и да биде отчетен кон самата организација. Поврзувањето помеѓу учесниците беше навистина интересно и тоа и остана понатака. Ние понатака споделуваме секакви проблеми кои што би настанале во работењето, ги даваат своите забелешки, ги даваат своите примери и од тука самите вработени се доста задоволни како од академијата, така и во работењето во својата организација. Академијата дефинитивно постави нови стандарди за финансиска и административна писменост во граѓанскиот сектор, создавајќи посилни, поодржливи и поодговорни организации. Најважната вест пак е дека Академијата продолжува.